59 години од катастрофалниот земјотрес кој што го разори Скопје и токму по тој повод вашиот институт спроведе анкета која што прибра навистина важни сеизмолошки факти. Што дознавме за скопскиот земјотрес? Очито е дека граѓаните разбрале дека биле два последователни земјотреси, иако многу често се зборува само за тој скопскиот, добро, тој бил главниот удар. Но и вториот, колку од анкетата, колку што видовме, бил во размак негде околу 3 до 5 минути, бил исто така разорнувачки земјотрес. Од анкетата исто можеше да се свати дека практично најголемиот број на кои што одговориле во моментот кога бил земјотресот, биле помеѓу 3 и 7 години, и исклучително добро се сеќаваат на сите моменти од земјотресот. И исто така, еден многу интересен податок, граѓаните се уште веруваат дека негде околу 80% од граѓаните одговорија дека скопскиот земјотрес од 63 година е резултат на поплавата од 62 година, што не е точно. Граѓаните треба да се разубедат, бидејќи поплавите у Скопје многу често се случувале такви катастрофални, може би на 50-ти години, па немало земјотреси. Исто така, многу интересни податоци се добија за тоа дека практично најголемите, со исклучок на кајоније згради кои што се срушиле, најголемите повреди кај градите дошле како рушење на зидови и панично трчање надвор, кој што може би било оправдан, бидејќи навистина и ја бе сведот на скопскиот земјотрес и беше сварно ужасно и човек многу тешко се контролира. Настрана од сеизмологијата, да го фатиме на човечки аспект, вие и самиот сте бил сведок на катастрофалниот земјотрес. Како се сеќавате? Токму и анкетата тргна од тоа дека за такви настани меморијата и кај најстарите луѓе не поминило и они се сеќаваат на секој детаљ. Тоа беше случај и со мене. Значи, јас исто така и анкетата покажа дека повеќе од 80% од граѓаните, се не ги знам точно податоците, но околу 80% не знаеле дека е тоа земјотрес. И јас не знаев, бидејќи многу интересно, иако имало и пред тоа по некој земјотрес, воопшто во Македонија до 63-та појмот земјотрес не се ни спомнувал. Така да граѓаните не биле свесни. Исто се случи и со мене. Јас помислив дека, бидејќи зградата надградува, дека некоја плоча пукнала, пода така стан сосем јасно. Беше страшно тресење, вратите тешко се отвара, тоа е кажано и во анкетата. Се симнавме доле. Заврши првиот удар, татко ми беше грешка, се качи повторно после 2 минути да се дооблече и го фати вториот удар. Кога се врати, рече, среќа што не падна јако бе внатре, реков дека готово не можам да се спасам, а јас примети дека после вториот удар, еден дел од друг еден објект падна и тоа укажува дека практично тие два удари биле многу разорнувачки. Така да, тоа се моите спомени, се сеќавам, живев до кафаната и Дарија тука и до сегашна општина Центар, бевме оддалечени од зградите, бидејќи постоеше ризик, континуирано имаше автершокови, ние тогаш не знаевме. Заре можно толку често, може би 200 автершокови имаше во рок од 2 дена. И понатака во дворот на сегашна општина Центар, поранешна учителска школа, тука ја преспавме првача ноќ. И понатака морам да кажам дека сите се покажа изворени организацијата. Татко ми беше, бидејќи беше професор на факултет, после пола сат дојдова да го земат да видат дали браната матка е во ред, бидејќи постои ризик, ако оштетена, да настане каскадна катастрофа, да дојде и до поплава. Дел од целта на анкетата беше и да се дознае и нели психичкиот момент на граѓаните, да. Травматизираноста и
она што самите го велите и не знаеле дека всушност се случува земјотрес. Да, да, да. Јас имаше некои искази многу интересни. Они памтат во детали се што се случило. Дури многу е интересно, некој од исказите беше дека вечерта пред земјотрес читал книга Пропаста на Атлантида и после тоа одма се случил земјотресот, така да сите, тоа се големи трауми кои што заедно и јас како сведок на тој катастрофален земјотрес не може никогаш да се избрише. Доколку, не дај Боже, се повтори ваквото сценарио, колку е Скопје сеизмолошки подготвено? Од аспект на новата градба, јас одговорно можам да кажам дека е Скопје максимално подготвено. Нормално дека ќе има секојаш исклучувачоси некоја зграда да биде оштетена. И добро е тоа што граѓаните веруваат дека живеат сега во сигурни градби. Бидејќи имаше едно такво прашање. Ако би се случил ист земјотрес како 63-та, што сметате дека ќе се случи на вашиот објект? Никој не кажа дека ќе се случи. Сите се по прописи, велам, особено после 2014 година, значи за објекти поголеми од 300 метри квадрата и покрај контрола на проектот се врши два пати контрола и на терен за да се види како е носивата конструкција, како се изведува, дали се изведува спрема проектот. А со старите градби, што е? Па, видите, факт е дека масивните овие градби, зидани конструкции со носечки зидови се сеизмички многу неповолни, но после тоа, иакако дете, памтам дека практично сите објекти беа санирани и доведени најмалку, не, би рекол, бајаги подобро од состојбата од пред земјотресот од 63. Каква е информираноста на граѓаните и кој е вашиот совет како би требало да се однесуваме за време на земјотрес? На доста ниско ниво е информираноста. Значи, имаше и прашање дали успеавте да избегате за време и на земјотресот од 63 и на овој последниот петка што беше у Скопје. 70% не успеале, бидејќи сепак земјотресите се пократки. Значи, никако да се бега, ако е по можност да се засолните под маса, да се бега од прозорите, може да се скршат, да се чека да земјотресот заврши и после обавезно нормално да се иде и мислам тривиално да се каже дека не смее да се користи лифт, тоа е толку јасно. Ви благодарам на разговорот.